i така натаму. Јагуриновски. Единствениот десен бек на Вардарци на овој меч, одлично за Милан Лазарев. Марко Срданович, српски интернационалец, лево крило, кој е прецизен во овој пенал и по хоризонтала во пат знае да изведува удари. Еве го сега Николич, еден класичен продор, го постигнува својот татко на ова другата десна бековска. Еве го Петрич, необранливо. Дојде од екипата на Партизан со своите 22 години. Помалку и ужива, жртва е на желбата за атракција Јасукира. Прво мисли да додаде, после да постигне погодок, во случајот тоа донесе плод. Пешевски излезе да разбие малку. Кисум има простор за него, директно во Томовски, кој сега ја пишува. Еве го јапонецот со своје влијание кое што не се бележи во облик на голов. Или барем не директно, голот сепак стигна во името на Марко Срданович преку овој пенал 7-6. Наспели се затоа што ја пропушти, па не знам, 70% од сезоната поради повреда на коленото. Ова е гол. Трената е судиската рака. Јасукира, Петрич, веднаш прифати, веднаш испали. Трет гол за Стефан Петрич. Има велам, те подпираше и зависеше премногу од тие двајца. Уште една успешна акција за Пешевски на пивот, на овој пат очи во очи поуспешен Мартиновски. Петрич, Јасукира. Оди сам, еве го првиот гол за јапонецот, кој што дојде на позајница од Висла Плот. Мардар да здивне малку Јасукира. Карапалевски, кој беше прва опција на среден век минатата сезона, еве сега една одлична, не баш најтечно одеше оваа комуникација. Добра замисла меѓу Петрич и Лазаревски, но Стефан Петрич нема потреба никому да дава. Тој самиот располага со 26-та минута. Видовме колку знае и со колку талент и сила распона. Ајде да видиме четврти пат против Кетбан. Успеа да најде пат до мречата. Три гола, сите три од пенал линијата за Срданович. 12-12. Пелистер Кисум неа прифати топката, чисто украдена од Мишевски. Имали услови за контра. Лазаревски за Срданович со глоб топка. Конечно го совладува и одигра. Пешевски оставен сам, но Домовски е тука да коригира. Може да биде горд Борко Ристовски. Продолжува низата, добри голмани и добри интервенции на голот на Вардар. Те повредените. Имаше и тој тешка повреда од која се рехабилитира. Томовски сега го скротува прв пат удар на Кису. Сголемува разновидноста во понудата на Еврофар Пелистер. Мишевски има задача да го направи истото сега на Вардар. Успева и тој го правиот удар да постигне погодок. Марко Мишевски најчесто е во одбраната, но сега и самиот веројатно ги изненади. Цехте, од голема далечина, брани Томовски. Те имаат големи проблеми. Веќе три одбрани за 4,5 минути. Гетбан во второто полувреме. До сега 3 од 4 за српското лево крило. Над главата на Кизич. Петти погодок клубно за Срданович. Го враќа Вардар во водство. 15-14. Иако беше Јасукира, Николич во аголот. Таква ситуација имавме последно во десеттата, но на спротивната страна, кога Пелистер водеше со 5-3. Николич ќе мора да бие некој. Николич со 2-3 чекора си отвори простор. Кисум остана нем гледач само. Трет гол за Мат. Нема да менува ништо на голот Јович. Ќе си остане Кизич да ја искористи својата шанса повторно на ист начин над главата. Еве го првиот трахометар кој има 6 гола. Јасукира е нешто потивок во споредба со првото полувреме. Еве го. Втор гол за јапонецот. Цехте трет гол.
Изедначување одново 19-19 Мишевски во налет. И тој влегува во голгетерската игра со втор. Јагуриновски Петрич, извонредна е оваа позиција за него. Скок шут од 10 метри е локум позиција за ваков ракометар. Шести гол. 46-та минута. Вардар го одржува водството. Новски, убаво за Аларов. Гол за Михаил Аларов. Водството е повторно кај Вардар. 22-21 на истекот од 47-та минута. Впрочем, во ова второ полувреме, само 14 и остана на неа. Ведувам, ќе се врати на голот по изведениот пенал. Срданович или Гетбан? Три пати изведува идентичен пенал српскиот ракометар Марко Срданович. Се истакнува кај... Устана уште 50 секунди по исклучувањето на Кису. Николич, оди сам. Покажува голема агресивност, убоитост ракометарите на Вардар кога се во прашање овие 3.22. Оу, каков погодок на Милан Лазаревски! Па што се случи со ова момче преку летото? Колкава зрелост само покажува приседност. Секоја чест. Внимаваше и да не падне во... Сега гледате, Николич е изборот на Стојлов и Недановски. Само да погледнеме овде, тече играта. Еве позиција за Ѓукич. Прв гол и за Дарко Ѓукич. Постиг Вардар. Уште 3,5 минути до крајот. Петрич, Јасукира, како поголок, важи ли ова? Да, да! Ги крена на нозе сега, не само навивачите на Вардар и останатите овде на трибините. И осмата минута. Ке видиме дали ќе решат некаков ризик од типот на играње без голман, но сега се јавува и Томовски со двојна интервенција. Мартин Томовски. 4-5 одбрани. Во вториот дел, сега видахме и него во вториот дел. Петрич, там! Седми гол. Вардар прв пат на надпреварот има 28-25 и ова е гол кој што има овде уште игра. Никако не смее да се отпише Пелистер. Еве го Матија Николич, се во ред со неговото стапало. Николич! Од несвојствена позиција го извади овај удар. Петти негов поблак пораз. Тука е крајот, нема време. Вардар го освојува шестиот суперкуп на Македонија. Еден интересен и атрактивен напревар на екипите кои се релативно нови и кои ќе водат борба долго на борилиштата оваа сезона во домашните конкуренции. Ова е четврти трофеј за Вардар. Еуропарм Тенисер останува со два пекара од суперкупата.